Под мотото трчаме заедно за лицата со церебрална парализа, градот под Марковите кули, утре вечер ќе ја организира втората донаторска трка, чија цел е преку рекреација и колективно дружење на бизнис секторот и на граѓаните на општина Прилеп да се соберат што е можно повеќе средства, кои потоа ќе бидат наменети токму за лицата кои боледуваат од оваа болест. Сите собрани средства ќе бидат искористени за тековното одржување на дневниот центар за лица со церебрална парализа, кој во Прилеп беше отворен минатата година. Трката не е надпреварувачка, туку има рекреативен карактер, а ќе се трча низ централното градско подрачје во должина од 5 километри. Средствата кои беа собрани минатата година со оваа трка се искористија за реновирање на, односно доопремување на сензорната соба во самиот центар и купување на други потребни реквизити за дечињата и за лицата над 18 години кои го посетуваат, односно штитениците кои го посетуваат центарот. Регионалната стопанска комора со седиште во Прилеп веќе втора година е активен партнер во оваа трка. Компаниите од ТИРС зоната, странски и домашни, кои се и нејзини членки, на овој начин ја покажуваат својата општествена одговорност. Стопанската комора на Македонија, преку компаниите членки на регионалната комора Прилеп, активно учествува во поддршката и организацијата на овај настан, како минатата година, така и оваа година. Со тоа компаниите од регионов уште еднаш ја потврдуваат својата хуманост и својата општествена одговорност. Се надевам се дека до година масовноста ќе биде се поголема. Учеството на овој хуманитарен настан е слободно, а котизацијата изнесува 100 денари. За сите учесници, општината ќе додели благодарници. Инаку дневниот центар за лица со церебрална парализа беше едно од поголемите предизборни ветувања на градоначалникот Илија Јовановски. Центарот, кој е второт таковит во земјава после тој во Скопје, беше отворен минатата година во веќе постоечки простор, кој беше само преадаптиран за оваа намена. Сега, неговото тековно одржување се подпомага со вакви хуманитарни настани, информираат од Општина Прилеп.